Климата е она што го очекуваме. Времето е она што го добиваме. МК Метео. МК Метео, 19 јули 2019 година. Како ќе биде времето денес во државава? Почитувани граѓани, во текот на предпладневните часови, времето во државава ќе биде претежно сончево со локална до умерена облачност. Ветерот би се движел со брзина од 4 до кај 8, 9 километри на час, значи тоа ќе биде умерен ветер, од променлив правец, но во текот на попладневните часови, во некои делови од државава ќе има локални врнежи и грмежи, сината боја покажуваат врнежи, зелената поизразени врнежи. Некаде и врнежите може да бидат со пораен карактер, но сето тоа ќе биде краткотрајно, претежно во северозападните, североисточните и источните делови од државава. Што се однесува до максималните температури, тие би се движеле од 27 до кај 33 степени. Максималните во Гевгелискиот регион може да достигнат и до 34 степени. Вакво слично време и во текот на денот сабота. Следните денови максималните температури ќе достигнат и до 37-иот степен. За подетални информации можете да не следите на мојот официјален Facebook профил Костадин Павлов. Климата е она што го очекуваме. Времето е она што го добиваме. МК Метео.